Штип ќе бара пари од Министерството за животна средина за изградба на главна водоводна линија до штипското село Чардаклија, со што до домовите на жителите ќе пристигнува квалитетна вода за пиење од филтер станицата. Александар Арсовски, вработен во општина Штип, истакна дека проектот е дел од обезбедување на квалитетно водоснабдување на населените места Балканска Македонка и Чардаклија. Значи, станува збор само за кракот за изградба на главна водоводна линија до селото Чардаклија. Вкупната вредност на оваа фаза изнесува 6 960 659 денари без ДДВ. Од Министерството за животна средина ќе бидат побарани 59% од вредноста на проектот, а додека како сопствено учество општината бара одлука на совет за 41%. Учеството на општината ќе биде реализација на земјените бетонски и армирачки работи, како и изградба на типски објекти и монтажа, а ќе ги работат екипите на двете штипски јавни претпријатија. Со реализација на проектот ќе се овозможи жителите на селото Чардаклија да пијат питка вода за пиење од штипската филтер станица.